We're here as the start of some open house events that we're Овде сме за настаните отворени денови, за да го претставиме проектот пред заедниците кои што се засегнати од самиот проект, и во рамките на тие активности имаме и состаноци со општините, со општина Босилово и сега само што се вративме од состанок со општина Ново Село. Овие настани се за да се информираат локалните чинители за содржината на оцената на влијанието врз животната средина, која што неодамна ја поднесовме во Министерството за животна средина и просторно планирање. Министерството за животна средина исто така ќе одржи јавна расправа во следните неколку недели за да го утврди јавното мислење во однос на проектот. Неколку зборови во однос на самата оцена на влијанието врз животната средина. Таа беше составена од реномирани меѓународни експерти, а исто така во нејзината изработка учествуваа и локални специјалисти, секој експерт во својата област. Ова е за да осигураме дека оцената на влијанието врз животната средина е хармонизирана со сите македонски барања, регулативи, а исто така да се осигураме дека е во согласност и со меѓународните стандарди и најдобри практики. Настаните отворени денови ќе започнат вечерва во Иловица во 18:30 часот, ќе продолжат утре повторно во Иловица во 17 часот и ќе завршиме во Ново Село во четврток во 15 часот. Значи, ги покануваме сите чинители да земат присуство на овие настани и да ги дадат своите мислења и забелешки во однос на проектот. Евромакс Ресурсис и понатаму продолжува со нивниот пристап на максимална транспарентност во чекорите на реализирање на овој проект. Значи, овие денови, како што објасни и нивниот претставник, предвидени се најпрво презентации на оценката за влијание за животна средина пред самите општини, односно администрацијата во општината, значи вработените во општината и сите институции што се под општината, тука е, нели, комуналните претпријатија, тука се основните школи и во двете општини, и потоа, нели, следуваат тие отворени денови со оние кои се најзасегнати, односно граѓаните од нашите општини, а поготово од населените места Иловица и Штука. И нормално, баш таму се предвидени тие отворени денови да бидат два дена во спортската сала во Иловица. И еве, јас користам прилика да ги повикам сите граѓани за сѐ она што ги интересира во врска со овој проект, да присуствуваат на овие отворени денови и таму директно од најкомпетентни луѓе да ги добијат одговорите за кои тие се интересираат. Значи, општината им излегува во пресрет, ние им даваме информации од тоа што го имаме, од оваа отворена и транспарентна соработка со компанијата Евромакс Ресурсис, меѓутоа нека ги искористат овие отворени денови, најдиректно ќе добијат одговор за сите нивни прашања, за сите непознати што ги мачат во врска со реализација на тој проект.